Македонија Пат денеска ја мобилизираше целата механизација за да одговори на временските неприлики. Моментално имаме две возила на интервенција. Едното е од Смојмирово према Виница, другото е од Делчево према граничен премин. Патиштата сите се проодни, без забрани, без ограничувања и со црни коловози. Иако по високиот дел од источниот регион денес имаше снег, главен проблем се одроните. Тоа е од Истибања до Делчево и од Берово до Виница. Тој дел се со одроните, додека за планински превој имаме Делчево граничен премин, Македонска Каменица, рудник Саса и Кочани Пониква. Овие се повеќе од прв приоритет, така. Другите ги одржуваме по потреба и се во трет приоритет. Задолжителното носење на зимска опрема е од петок, но условите за сообраќај во овој регион се зимски. Па затоа... Ако не е почната препорака за задолжителна зимска опрема и зимски гуми, која почнува од 15 ноември, ако немат потреба да не тргнуваат на пат, затоа без зимска опрема и без зимски гуми. И возење внимателно, почитување на сообраќајната сигнализација и брзината на возење да им биде испод дозволената што е регулирана со сообраќајните знаци.